Па сега имавме билатерална средба со канцеларот Мерц, разговаравме и на таа тема. Имаме ние свој импут во сето тоа и свое мислење, го пренесовме. Подетално ќе разговараме сега за време на работниот дел од самитот, така што да бидеме трпеливи, сепак ова се моменти кога практично Европската Унија, односно Европскиот совет, јасно кажува дека процесот на проширување останува жив. Она што е наша задача како влада е да тој процес го зачуваме, да напредуваме, но истовремено достоинството да не го изгубиме, како што тоа беше пример во минатите децении, кога станува збор за нашите македонски аспирации за членство во рамките на Европската Унија. Така што наша цел е да останеме држава која што испорачува најмногу реформи, истовремено да останеме фокусирани на проширувањето и да го сочуваме националното достоинство. Па имавме навистина, би рекол, прилично конструктивна средба. Многу сум задоволен од тоа што разговаравме. Ние се знаеме и од рамките на Европската народна партија, но еве ова беше како прв, би рекол, состанок помеѓу два премиери. Јас сум исклучително задоволен од состанокот. Ќе рековте дека сте љубопитен да ги чуете идеите, разговарате? Еве, нека остане на тоа дека сум исклучително задоволен од состанокот.